На чекор сме пред зимата, а ниските температури и замрзнатите коловози и автопатишта веќе почнаа да се појавуваат. Од 15 ноември годинава започна зимското одржување на патиштата во општина Штип од страна на јавното претпријатие Стипион Штип. Располагаме со доволно абразивен материјал, негде околу 100 тони песок и околу 80-ина метри кубни ризла. Овие количини се доволни за некое просечно зимо, меѓутоа, ако се создадат услови за повеќе абразивен материјал, тогаш истите ќе можеме да ги набавиме. Абразивниот материјал се користи за делување на замрзнатите коловози, а количината колку ќе биде исфрлено зависи од временските услови. На располагање има две соларки и трактор на кој е прикачен ѓубре растурач со кој се расфрла дел од абразивниот материјал и два скипа. Доколку има поголеми количини на врнежи од снег, тогаш опесочувањето со абразивен материјал е поголемо, додека доколку нема е помало. Исто така и количината на сол во смесата и исто така влијае за какви се атмосферилиите на самото место. Имаме возила со кои го исфрламе овој абразивен материјал. Возилата се спремни, така да во престојниот период мислам дека ќе одговориме на оваа работа. Работата најчесто се одвива преку дежурство од страна на екипата на јавното претпријатие Стипион Штип, но се работи и на повик од граѓаните и сообраќајната полиција и се интервенира. Овде се и стандардните препораки за сите учесници во сообраќајот да се прилагодат возилата со зимска опрема, гуми и ланци, прилагодена брзина и секако да се следат условите кои ги нудат патиштата.